секој глас на секој избирач е важен за целиот процес додека трајат изборите, но тоа во исто време значи дека вие практично го давате својот глас за вашата иднина. Бидејќи е суверено право на секој граѓанин, полнолетен, кој има право да гласа, да го каже својот глас на изборите, тоа е многу важно да го примени тоа своје право. И кога ќе го примени тоа своје право, тоа практично значи дека тој одлучува за својата иднина. Изборите, такви како што секој нас во една парламентарна, како и во сите парламентарни демократии, кога се редовни на секој 4 години, но и кога се воренди, без разлика, правото на глас е суверено право на секој граѓанин и тој тоа право треба да се искористи. Со тоа ја прифаќа одговорноста за својата иднина и прави практично учество во креирањето на својата иднина. Затоа е важно да се искористи правото на глас. За мене лично, бидејќи со своите години, практично ги поминав сите фази од создавањето на современа република, денеска веќе Северна Македонија, можам да ги кажам и да ги препознам и да ги предочам тие разлики зошто е битно. Влеговме во нели во процесот на создавање и на нешто што не беше познато до тога, што тоа беше парламентарната демократија, тоа беше правото на граѓаните да одлучуваат за својата иднина, на слободни избори, на повеќе партиски избори. И со тоа практично се отворија опции кои на граѓаните им нудат различни визии за тоа како ја гледаат иднината на својата земја и нивното собствено учество во таа иднина. Ели, како што обично се вели, втората важна стратешка цел на државата, членството во Европската Унија. Со предходно оствареното членство во НАТО, ќе заокружиме приказната за нашата земја. Ако не излезат на гласање, ќе може да си го потврдат дека тоа не е вистинскиот избор. Ако излезат на гласање, ќе учествуваат во изборот и ќе го дефинираат и ќе го определат иднината на земјата.